Добалчак наскоро и водилче во новиот македонски долгометражен игран филм Добалчак, приказна од Дивиот Исток од 2014 година, во режија на Столе Попов, а работен по сценарио на Горан Стефановски. Филмот трае 165 минути, а водилческото кино ќе започне да се прикажува кон крајот на оваа или почетокот на наредната година. Со големо задоволство сакам да истакнам дека еве почнаме со прикажување на неколку филмови, и тоа филмови од македонската продукција кои што се финансирани од Министерството за култура. И еве после филмот Деца на сонцето, значи во текот на наредната недела, веќе кога ќе потпишеме договор со продуцентот, се надејаме дека тоа ќе биде за неколку дена, веќе наредната недела, ќе почнеме со прикажување на најновиот македонски филм Добалчак во режија на Столе Попов. И се надејаме дека публиката ќе ужива во овој филм, бидејќи по најавите и самиот филм, насловот и содржината на самиот филм, ќе ја интригира и делчевската публика да дојде и да го погледне овој филм, кој што е моментално се прикажува низ цела Македонија. Действието во филмот се случува во првата деценија од 20-тиот век. Филмот е сурова, но романтична љубовна приказна во која вечната македонска кауза за собствен идентитет и самостојност е видена од агол на строгата индивидуалност, лишена од било каква идеологизација. Ова е филм за диалектичката средба на митското и антимитското, филм во кој што се среќаваат легендите и раскажувањата со реалната стварност на суровиот живот низ македонската историја, исполнет со историски абсурди. Проектот за филмот Добалчак е поддржан и финансиран од Владата на Република Македонија и од Филмскиот фонд на Република Македонија во програмата за проекти од национален интерес. Улогите во филмот ги толкуваат Инти Шрај, Мартин Јордановски, Сашко Коцев, Сенко Велинов, Тони Михајловски и многу други познати македонски актери.